Во петок, во 15 часот камерата се пали и немој некој да ми фали. А ако имате среќа, заедно со Несквик Зајко, може да добиете кондурчиња од Фродо или Викенд од Нехар, книги од Топер или играчка од Тој Планет, облека од Тодор, а се да биде цело, тука е просветно дело. И ако немате овој пат среќа, повторно ве очекуваме наредниот петок и повторно во 15 часот. Четири, одиме по играчка. Колку години имаш? Шест. Шест. И кој длини си тоа? Прво, второ, трето, кое? Прво. Прво од малите или од големите? Од малите. А од малите првачиња? И шо учите во тоа мали првачиња? Шо значи тоа? Па, дека учиме со помалку часови, а има едно друго прво таму, шо има повеќе часови, ние сме класична, а тие се целодневна. А, класично значи помалку, целодневно, цел ден, повеќе, а? Да. Аха, аха. И ти одбра да одиш во тоа помалку или ти е така рекоа, ти Ана ќе одиш во тоа помалку? Па не, ја прво се запишав во тоа што е целодневно и таму ми беше досано до 15 часот. А, многу време си беше да. Таму и рече ова не е за мене. Да. И не ти беше жал за другарчињата што станаа таму? Па е, ви да ги жалиш со гајда, да ги жалиш тие, да ги платиш за цел ден ја порано. А? Останаа другите, ти си дојде ваму. Освен на училиште, одиш ли негде на други активности нешто? Па, одам на англиски и италијански. Шо? На англиски и италијански одам. Како бе на англиски? На два јазика одиш? Да. Еве сега, денеска имав еден час, а тоа беше италијански и ради снимање во... Не го научи. И чекаш, шо ти текна на италијански дојде? Шо е работа? Шо баш на италијански? Па така сакав. Ти сакаше? Да. Па кај одиш на италијански? Во Аузонија. Шо е тоа Аузонија? Па... Шо е тоа? Првата школа во Италија се викала Аузонија. Леле, првото школа во Италија се викала Аузонија. Да. И затоа оваа школа за италијански е крстена Аузонија. Да. Леле, и шо учите италијански, шо научите? Колку време одиш прво кажи? Колку време? Месец, два, три, пет година. Колку одиш? Па, имавме на наставничка што се викаше Бети. Бети, таа италијанка ли беше? Па, не. Не. Добро, и после? После таа кидала некаде, не знам кај. Не кажува? Така, не кажува, добро, и после? И после, сега имаме друга наставничка што се вика Маја. Маја? Да. Таа италијанка е? Не. Добро, и сега, кажи ми, што научи ти италијански? Како се вика на италијански, да речеме, кола? Ауто. Ауто? Па и кај нас се вика ауто. Ауто, ауто. А друго што научи? А топка како се вика? Пала. Како? Пала. Топка? Да. А сладолет? Не сме го работеле тоа. Не сте го излижале сладолет уште? А? Е, кажи не. Некој друг збор, бе, како се вика, како се вика, како се вика? Глава на италијански. Теста. Теста? Да. Оу! Песна некоја да не знаеш италијански? А, да. Ајде, чуја. Мела, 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 роса... Кај беше тоа меле, три пати само меле, тоа песна ли е? Песна е? Тук еден збор цела песна? Ај, понатака. Роса, уна пер ме, уна пер те, ням, ке буона. Чекај се, уна пер ме, едно за мене, едно за тебе, така? Да. И како знам италијански. А шо е тоа мела? Јаболко. А мела е јаболко? Да. А лубеница како се вика? Лубеница. А треша? Треша? Чилиеджа. Жити мајка. Леле шубав јазик.
А други зборови што ще научи? А, Лубеница се викаше Кокомеро. Кокомеро? Аха. Значи, што рече ти сега? Јаболко едно за мене, едно за тебе и едно за кого? Значи, што е тоа роса, мела роса, што рече мела роса? Црвена? Да. Леле, колко знам италијански, леле. Ја да ми запишеш тоа у мене. Важи? Да. Чекай, мела роса, значи, црвено, јаболко црвено, едно за мене, едно за тебе и на крај како беше песната? Нямам колко е убаво. И браво. Друга песна? Друга песна? То животни некоја песна знаеш, ова беше со јаболко. Куче како се вика? Кане. А маче? Гато. А мечка? Мечка? Не си учил уште? Не се сретнале мечка уште? Да, сме учили, ама... Не ми тиква. Друго нешо, бе, калелето италијански од много би любо. Друго нешо? Вода како се вика? Вода? Аква. А добро, Ана, кажи ми, шо ти тикна баш на италијански додиш? Па таму имам една другарка, се вика Софија, и мајки е професорка по италијански. Аааа, значи ти си имала причина за што додиш таму. А знаеш ли да броиш на италијански? Да. До колку? До 20. Ајде, видам. Уно, две, три, кватро, и они вика две, и тие вика две. Уно, две, и како кај нас две, и кај ни две. Уно, две. А, две, добро, ај пак. Уно, две, три, кватро, чинка си. Па викаш две, не две, две викаш. Ај од почеток. Уно, две. А, добро, после? Три, кватро, чинка си. Па три, значи како три? Да. Исто? Да. Ај пак од почеток. Уно, две, три, кватро, чинко, сесета, ото, нове, дјечи, ундичи, додичи, тридичи, кваторичи, чингичи, седичи. Седичи. Седичи, седичи ставаш такви. 17 седичи, 18 одечи, 19 новечи. Така ли? Не. Ај, како, како, ај, ај. До кај си не? До 10, ај, од 10 натам. Дичи, ундичи, додичи, тридичи, кватор, дичи, чинквичи, дича, сете, дичи, ото, дича, нове, венти. Ааа, венти е 20. Да. Ана, сега сме овде во тој планет. Да. И ајде видиме сега тој италијански. Ова што е ова сега? Што е ова на италијански? Па, како куче изгледа? А мој е лав. Лав како си ги на италијански? Леоне. А Леоне? Ова е куче на италијански, рековме? Кане. Кане. А ова што е сега? Жираф. На италијански како си вика? Жираф. Не. Ова како си вика на италијански? Што е ова? Цвет. И Фиоре сега. Фиоре? Лере, шубав јазик. А гасеница? Гасеница? Бруко или брукина? Како? Бруко или брукина, дали е машко, дали е женско? А има и гасен и гасеница? А, така има во италијанскиот, кај нас нема, све е гасеница. Нема гасен. Добро. Се стискали ми. Значи... Па, мине да вие бебињата? Друго шо при? Само плаче ова? Ја би сакала тие мини модел. Мини модел? Да. Хајде да видиме. Чекай, сега да го отвориме прво. Како се отвораш ова? Ево. Така е направено. Ево овде да име шо има. Врката да извадиме. Значи, ова си се закачува така. Ова си стои околу глава. После ќе оставиме. Врката стои овде. Сега ќе ти кажам кај стои врката. Ова така стои. Вака коса да му е ова разбушање. Да мислиш, јас сум е разбушил. Така му е модерна, како со гел. Пипниш како е? Пипниш кој? Гледаш? Да. Како со лак, како со гел. И овде има си има срценце напред. Е, сега. Чека да го наместиме. Така. Чека, ова ти падна. Да го наместиме тоа. Така? Да. Чека да видиме сега. Еве го. Повели стани да видиме сега до кај ти доаѓа.
Чекай понатаму, застани да видим понатаму. Задоволна си? Да. Како се вика на италиански фала? Благодарам. Грация. Децата треба чесно, вистината да се каже, па тогаш ке биде лесно и не треба